i druer, zašto tolku brzo već ste filele, druer, šo napravi, druer? I si spuštaj, ne, druer, odrace, mi nemoj kod umbali ti more, ej. Au, sa gled, pred publika. Idem po jedan. Se me preče, skroz sam ovaj tu pičku, majče. Бе поздравуваме истата екипа од вчера и се думам да снимам, да не снимам, ама го извадов. Че снимиме едно интро. Да, едно интро. Че ја возиме селце. Знаеш зошто селце, например, и одбрафот и никој што не имам пратен на селце. Секој што ти мене ме пратиш. Така, да. Да, бе, да, те немам пратен, а сакам да те пратам. И можеш, например, да ни кажеш импресии од јети, од иваква машина, например. Само во град Прилеп се најдува сега. Во Македонија има некој, ако има некој во Македонија, нека кажи во коментар. Ваква машина. Значи Yeti SB 145. 140, да. 140-ка travel назад, 160-ка напред. Какви импресии че ни кажеш, мајко бачиве да не... Да, од Байко. Значи импресиите за апхил, импресиите за даунхил, механички импресии. Имаше мака сега, нели видеа мајко бачите на она на... Јави кушлук. Јави кушлук, да. Шо ќе изјавиш, например? Јас да изјавам ако сакаш. Хај ти па ја ќе цена добро. Е, се вака, значи за апхил, точако има специфична геометрија. Силотово знаеш кажа ти. Да, да, ги има пробано за апхило нарочито. И се, например, качуваш и како ратрак качува. Освен гумите што ги сејчуваш дека се големи и дебели и ендуро, мислиш дека возиш хартел. Значи, толку страшна геометрија, за апхил правим ове, а за данхил, сигурно е уште пострашен. Значи геометријски гледано 140-ка е назад, 160-ка е напред, фабрично. Обично 140-ка, например, ако е и 160-ка клаваш ти, ако да, сакаш апгрейд, така, овој глеш фабрично. Два амортизерчина назад има, и едното амортизерче, стручно кажано, е за строуко, за ударо, од средина па до крајот, до ботомаут, за да не ботомира заднио. Знаете, на, мислам, макебачиве, не знам, ама, новије точаци, например, колку појче го ботомираш, толку појче го абиш амортизеро. Значи, пиксни, миксни и сето тоа. Гревото е. Да, гревото е. И на скоро на сите бајци има токени и такви работи за да биде прогресивен. А овој фабрично нема е прогресивен. Нема потреба. Нема потреба, да. Значи, фабричен, фабричен. 36-ка е... 36-ка е овај Фоксо, имам возено и таков Фокс. Можам да кажам дека има сетап, и ако сакаш да си чачкаш, например, нова ста за вака, нова ста да, за така. Да, колку сакаш. Да, јас, например, сум еднаш го наштелова Јовче, да бајкер, поздрав до Јовче, ми го наштелова еднаш Лирико и никогаш поиче не го чепнав. Никогаш. Спал. Задниот, че тек тук, знаеш, се пак, јас одбирам, бајкер сум пустото, знаеш, знам шо брам. А сега кажам, нити лок, нити медиум, нити фрм, нити едно, брам. Едно отворено, му давам само малце компресија, му давам за прикочење да не ми се, овај, да не ми воблира, и нема проблем. И сега ова стаза, например, ти е со корења и ти бара побрз рибаунд. И сега, например, муш, ако сакаш, фокчето да си го наштеловаш и може да го, да... Абе, поинтересно е возењето, се сана се упичко мејчин. Се ти ништо, ништо не ни се надоврза. Чекај, деки, очипаме да опрашам што ка права. Деки, се меривме со точаци, друга јас и ти. И какви импреси имаш ти за капрата за апхил? Нема импреси за апхил. Нема импреси, лоша многу, а? Лош бај. Депреси има. Депреси. Вчера правиме муабет за кој колку срце ви откуца и знаеш, деки е поспремен од мене далеко, знаеш, апхил вози ептен е добар и има и рекордите наши околу стази ве ги држи. Сакам да кажам, срцето ти беше барем 2-30 појче од моето. Да. Значи, твојот очак е како, да, како електричен да возе човек нагоре, ептен добар, да. Како ибај. И се си сака своје. Например, сега со тој точак, на селце многу, че биди возбудливо, значи нема шанси да не ти биде возбудливо, ама им си бавен, им несигурен си. Да. Лизга колцето, башка што си бавен. Ако си брз, че изгубиш контрола, значи не можеш да биш многу врз, така? Значи се си сака своје. Овој ти е крос кантри байк, професионален крос кантри байк, карбонче. Имаме и за овој што да кажеме. Значи вилата напред му е рейсинг, таа мислам дека овие сит ги користа за крос кантри рейс, така? Значи врв точако. Ова, за cross country, сит, RockShox сит. Да, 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 ма не, и байко е многу добар, одличен байк. И лесен. Е лесен, да, и фул суспензија лесна, редко да... А сакам да кажам ваков байк, например,
Би качувал со лезет и со кеф секаде. Нема проблем. Да не ставиш погрешно, ти знаеш кој ќе кажувам за нагоре, јас заради каправа не идам нагоре. Иначе нема проблем, јас може да се јавиме на кацика сега, така? Да. Да се надоврзам. Да се надоврзиш, може да се надоврзиш, ти ништо не се надоврзава тега. Мајка, бачу, ќе ти рече дека ги не ичиш. Шо елиш? Велам, чичо. За данхил? Че кажеш? За данхил, за апхил си тотално право и така е, да знаете. Да, да. Кој пробал, знае. Да. И за данхил имаме импреси, па скоро топ ендуро байк. Топ ендуро, па да, ендуро байк е тој. Трейл ендуро е, да, додуша. Али, пази, јас вака ќе речам, само ова ќе го речам. Имаш возено байци, например, имаш... Сакам да кажам, скапи байци возиме. И знаеме шо е го. Ама овие, Санта Крусти јети, имам пробано само, знаеш, не можам да кажам искуство, не имам. Так. Ама имам пробано, например, каправа, како кањон може да речиш, како спешалес може да, ама јетио само како јети може да речиш, вози да. Како јети или има Санта Крузо, има некој шмек на пример во геометријата, да. Во седењето, знаеш, сето му е најважно. Да, да, сето му е погодено и за чудо нема добри байци крос кантри овие. На пример, јети Санта Круз има байци тие, ама крос кантри нема. На пример, трек, че речиш, трекојте суперфлай, муперфлай, така? Да, че ги земиш, така? Исти... Нема, ова е трейл, трейл ендуро и ендуро, мислам има. И ендуро. Да, даунхил? И сето како да не, нема даунхил сега, не знам. Нема. Американски Кадилак. Американски Кадилак, така? Тоа е тоа. Да, ма сакам да кажам специфичен ептен райт има, знаеш, специфичен байкерски шмек има. И аламин како... да сааш да купиш, нема. И аламин нема. И пази, на рамка на ништо нема, само јети напред има. А. Замисли, ни точка нема, ни буква, ни бројка, ни ништо. Значи, толку интересна. И две бои мислам дека се. Потокалова и... И ваква. И ваква, да. Тиркизна. Тиркизна, да. Јети, бате. И овој точеш да купуваш при нов еше сипол 7000 евра. Сакам да кажам, најскапио кањон, правим мој со фул опрема, со, знаеш, се и се што, торк 6500 евра ќе биде, така? Е, овие од 6500 стартува, сакам да му кажам на мекој бачеве дека е инвестиција, ба? 8500. Е, па тоа сакам да кажам. Значи, почнуваат од часите од 7000-8000 па нагоре. За... Па завршуваат 12 и така? За дешавката на пелиста што се случи. Да. Се извози многу убо. Да. Иако прв пат ја пуштав таа стаза. Да, Стеф Јубо извози, јас сведочев. Само камерчето на голо беше. Че го преновиме, че го премаваме. Да, бе, да. Че го премаваме, нема проблем. А иначе тој дел да знаете дека е црвена стаза. Значи црвена стаза. Ела бе дека имам да му омега поседи пичка. И коментарот би толчен беше дека секој пат Девел Рип взема една жртва. Да, бе, да. Е, тоа сакав да кажам. Значи на Девел Рип немој да, да возите со заклучен, она, менјач, оте кога го заклучиш менјачот мава во дрвата и тој ако е заклучен по дефолт ќе го скршиш, така? А и пожелно е да си го подкрените тука врацето, чачето и... Да, на некој места, да. А иначе Девел Рип е една од позабавните тури што имаме возено и стварно така е, значи нема муа. Значи од страна на механички проблем се може да ти се случи. Буквално се од бандаж свиткан во то карпите да мамнеш да оштри карпи и се и се што има, така? Да. И така. Ајде че се јавиме од кацих. Од кацих. Значи, еве го симплоно што кажуваме, значи да го снимиме. 29-че на работа си. 29-че карбон. Значи фул карбон правиме муавет од рачки до бандаши. И бандашите се карбон? Не се од карбон бандашите. Сакам да кажам ептен лесен байк за нагоре, брат, за апхил, да ти е кеф секаде да се качиш. Значи правиме муавет многу добар байк за апхил. А за даунхил не знам, би требало да е добар. Стотка травел е, многу мал е травел реално. Да, ама добар. Да, бе. Не е како хартел. Абе, се како хартел. Абе, кој од хартел. Абе, како шо ти, например, како јас, например, со апхило, со каправа, така ти, например, со даунхило со него. Че се мачиш, знаеш, ама, че слезиш, нема проблема, че се мачиш. Тоа е крос кантри. Мач, да. Оп, че се мачи. Че се мачи, опа. Ајде, другаш. Ајде, полека, но сигурно ќе одиме да го извозиме со сечето. И се на пример, Димески, Јошата, Јосифо, Мосифо, тие се даунхилери, така? И тој не може да го истурка до ваму за да дојде на селце, да мислам, не може. Може. Абе може одиде да му се исплати, але јас знам има оден овде ки два пати, три пати си има пуштено, сам си има качувано. Само желба треба, брат. Дечиштава нема желба, глеш не возич. Ама сакам да кажам да има превоз организиран, барем еднаш на недела да му дајш, за да може да прогресира, така? И секој ќе се пуштиш ти на ендурото,
еднаш да се опуштиш, ендурото, така? Да. Па после селце уште повеќе да се опуштиш, кој ќе дои стазата после со смешки. Сила, чак, а? Значи друг, нема педал. Да, бе, затоа ти, ти кажувам, абе, само спусто го користиш, она, у бајна. Да. Абе, абе, не е в година, брат, да организираме за летово, сега, за наредново. Шо велиме? Оди сте ти си се наред. Абе, ти си знаеш. Како? Тука би ти советувал да пазиш, да. Чекай бе, друг. Ей. И другар, зошто толку брзо бе, Стефиле? Ле, другар, шо направи, другар? И си спуштај, не, другар, од раце, ме, немој кој думбал ли ти море, ей. Ей, другар. Не може да те пратам, другар? Ајде. Уа, фак. Много добър, байка. А, бата е завидал. Пази тука, пази! Пази тука, Стефи! Не е што. Се го пушти много, да? Пази тука! Ей, па тоа вело, да се направи линиот, за да може воде да поп, да поп, пат пуштиш. Уху! И друга. Атер за публикава. Направи да многу убав ран, друга. Да, бе, плачам до видео, не може да те стасам. Браво. Хајде. Значи, да, спомни ме збор 2 да ги имам, така, одеки сида на излет и да скалите, например, вред сето то, ама после то мора да дойке ми комуналец ова да го собери. Како? Значи, велкам че увиди некој од комуналец видео, а? Или руското, или руското, поздрави ме и автоматски да пренеси дека джупштанава да се, хм, комуналното, да. Ама не снимам, бре, аз снимам, да. Што? Шува. Море не догледувам, пичка. Значи селце не си задоволен. Ја возиш кроз додолу и правиш едно временце и после скратено патче е него донде имаш еба чалната да ја пуштиш. Нагоре имаш да се вратиш на ендурото да ја врдиш со се карпите. Па е много убав, много убав предел живење. Бај пред топташ. И излегуваме на регионалниот пат,
што спојува со сите стази. Ајде. Цјално го тестирам за даунхил. Јетиоп. И за стрејча клитоите, добри се педаливе и не утиче на рат на клитоите. Значи правим ова спија ногата. Уве педаливе, да. Ајде. Лили го гледаш тврте, ама меке. Така? Немаш таква? А. Но. Еве идемо овде. Колку за нај за. Еј, рур. Колку по-агресивен. Много хубаво. И кочница много хубаво. Село и делом баш сакам да видам. Тука ќе го пуштам малце да. Право? Ај. Човек сам помпа да ја, автомат. Шу, па и за последни. Кошта нека там човек? Маре, шу, а друга. Уа, друга! Фасциниран сум, жими. Ей, ей, значи сума сумарум. Она ексцентричен убав. Како да речам некој како се вели оние зборојни. Слушај, дај види дали снимам прво, после ќе ми текне на збор. Снимаш. Екстравагантен. Многу брз во маневрирање, на пример каправа вртиш и во едно време. Вртиш на ваму. Значи, а овој вртиш и ко да подрипнува ко Джеф Сио, ама не толку лабав ко Джеф Сио. Стигнат. Да. Многу добар. Ајде, оде да видим, ајде. Оде ми е најмногу. Оде ќе видам дали... Ајде, сега да видим, бе. Педалите се. Ајде, друга шубо. Види, уа, уа. И оде. И се лепи за... И, друга. Добро, сега, најмногу. Кој што чека не можеме да го пуштиме скрос ама. Уче! Уху! Ей, гумри бе, друга, бај ни лепи стил. Се лепи за терен, друга. Знаеш, одма врти у печка, бај си. Не съм учен на окрас. Ей, шуба, бај, друга. Уа! Уа! Фабрише! Уху! Много губа, бай. Е, сега баш да видиме на Крапичинова како ще се понаша. Ей, шубо видео, море. Да, ей! Јас па си зборувам, си зборувам. Ај, може, а? Ај, оде да видиме. Дали можам. Идре! Уху! Леле, другар! Леле, другар! Уху! Кај сакаш таму? Уууу, другар ми! Кај сакаш таму одиш у пичку мајче? Ова страшна работа у пичку мајче! Кај сакаш таму одиш, а другар? Вистина нема! Одиш? Лааааа, чеј!
сигурен, сигурен. Леш, како кенгурче, како зајаче спуха. Прекрасен! Полува бајк нема можено, прекрасен! Оре, геометрицки добар! Страшилище! Ептен добар бајк! Кочица! Шо, добра и! Кочица! Стакло ще манат! Можам да речам дека екстравагантен точаков, еј! Море, друга, држи! Саш? Иди на скок! Ај! А и педаливе не ги сетив дека се флет! Значи? Сума сумарум! Сума сумарум! Порен точак здрави! Ей, шо е, бе? Добре, да, добре. Малце надесно, наскоко, знаеш? Шумо, друга! Леле, друга! Одавде соди... От... Ај, усвари не бе, тере! Тере, от кај финиша ја? Ама нема право. Ей, губиве се, страшен сетап. Седење му е чудно. Страшна работа. Ова страшна работа, возбуден сум дори, знаеш дека ова како пеперучина. Ептено. Море шубав за спуст, друга. Сите работи ще ви кажа за апхил, плюс, не знам, два поени ако сте можни да ги дам за дамах. Маре, шуба, вајк друга. Нема потреба да навикнам. Ще навикнуваш на овај точак, жити на има. Да, да.
Шо че навикнуваш на овај тоа, че кажи, да го навикнам, бајко? Шо че навикнеш на овај, бе, човек? Мо, се заинуваш. Во бајков да се цепсна, море. Ваков сака. Море дуе, активно времето. Ей, како шуми сега друга, ако ќе влезиш, разработи вака друго кажу, а? Да, нервозен е сега. Другар, шуво другар.